Над Македонија, show must go on. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on. Does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain in the pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore? Show must go on. The show must go on. Yeah. Или ти фаќаш штикла од Демос, или ја и ти почињаме рат до истреблење. Вистинскиот маж, шефе, никогаш не удира жена. Ќе се најде ли муж да ја згази од маење рада, бе? Фрле, почни со ќутек до истреблење. Ја идем у монтажа. Иде снимање. Па, Ѓорѓи Спасов е една вошка шо никој не ја слуша. А ти поблизок си со Бранко или Груја? А твоето грчко зетче се радуе ли кога ти работиш против Фиро? Си ја гланцаат ли Албанците золјата? Па и ти изгуби од Хорхе на избори. Довидување, СДСМ, кај и да си. Дај fast forward. Па, Ѓорѓи Спасов е една вошка што никој не ја слуша, а ти си поблизок со Бранко или со Груја? А твоето грчко зетче се радува ли ти кога работиш против Фиро? Си ја гланцаат ли Албанците золјата? Па и ти изгуби од Хорхе на избори. Довидување, СДСМ, кај и да си. Топ, дај сега печурката. Анимирај, нах синхронизирај. Да, но Ѓорѓи Спасов е една вошка што никој не ја слуша. А ти си поблизок со Бранко или со Груја? А твоето грчко зетче се радува ли ти кога работиш против Фиро? Си ја гланцаат ли Албанците золјата? Па и ти изгуби од Хорхе на избори. Ало, вргањ, па не се договоривме така, бе. Довидување, шефе, каде и да си. Владата ќе ги праќа пензионерите бесплатно на бања. Е, па, не е фер само пензионерите да одат бесплатно на бања. Па има и други шо имаат проблеми со кичмата. Ам шо, ние морам да ги убедиме Грците дека Букурештскиот договор од 1913 е непроменлив, разбираш? Ние да ги убедуваме, а? Е, ова ви е типичен став, немање кичма. Е, ти идеш на бања. Ако премиерот не ги прифати барањата на Грција, ќе плачеме кај Фуере, кај Рен, ќе плачеме кај Баросо, ма и кај Рикер, кај Фуере, а ќе плачеме и кај Солана, кај Чучер и во Сандево. Ау, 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 ау. Па ова е хронично немање кичма. Е, ти на бања. Еден кубур имаме, знаете кај го носиме? Во ЕУ само можеме. Без Македонија. Е, за групно немање кичма, имаме групна терапија. На бања. Ние ќе прифатиме сѐ што ќе договори премиерот. Третман исправање на кичма, мада ова е више метастазиран случај. Е, ти на бања. А на Халкидики ќе има ли бањи, бе? Барам Македонија да стане протекторат. Молим лепо. Е, ова не е за на бања. Овој ќе го испорачаме кога пак ќе ни намине метра. 1 јануари 2010, владата забранува пушење во сите локали и ресторани. Најлицемерно одбива да има простори за пушачи и непушачи. Само затоа што 90% од владата се непушачи, свесно заговара осиромашување на десетиците илјади кафанџии. Половината од нив ќе ги затворат локалите. Илјадници млади луѓе ќе останат без работа. Овој проект на владата на Република Македонија е смислен за да изгубат на следните избори, за да дојде опозицијата на власт и да го смени името на Македонија, за Македонците на крај да го попушат. Е па, драги мои обесправени граѓани, дојде време да ви соопштиме дека наскоро ќе се организираме и себе и вас, па дур они го дрват за референдум за името и не прекинуваат преговори, ние ќе почнеме со собирање на потписи за референдум за човекови права на пушачите. Кога прават сите, ајде и ние. Македонска црква, 3 милиони евра. Македонска територија, 30 милиони евра. Македонски идентитет, 300 милиони евра. Можноста да ги зезаме Грците за името, бесценето. Некои работи не можат да се купат со пари. We wish you a Merry Soros, we wish you a Merry Soros, we wish you a Merry Soros and a happy open society. Значи, се донесе законот за дискриминација? СДСМ направи пуч и ја превзема власта? Нема веќе диктатура, ги забрани еднооки. Елко, Елко, порасни уште две-три педи, за да може пророкот да те срола да се среди. А, а, а! Тероризам! Што бараш ти тука? Ова бај се бе бушев. Па да видам и јас шо е отворено општество. Се вработив тука. Имам за тебе само два збора. Отпуштен си! Е, така ме дискриминира. Ме отпушти од работа, пошо сум личел на пророк. Мојот клиент е дискриминиран и отпуштен од работа, бидејќи нема ништо против гејови, а не е геј, бидејќи пуши цигари, а не окта и топилница, бидејќи е Македонец, а не е зависник. Ај, сеа не претеруј. Бидејќи е Македонец и нема ништо против независноста на Каталонија. Поради очигледната дискриминација, Фондацијата Академија Институт Министерство Отворено општество, природа и наука мора да го вработи пророкот како шеф што ќе ги води сите проекти. А, не! Е па, господине Милфчин, еве го моето портфолио. Ова е тимот Double Penetration. Педерана, дркана, свршана, мадафакана. Ова е тимот ELFS, скратено од Experts I Like to Fuck, а башка се интелектуално високи као елфови. А пошто у Демосу се четири мужи и една жена, овој тим се вика Think Tank Gang Bang. Абе, викам а, ми украде Божик, а, пророкот ми го украде Божик, украде Божик, а! Уф, fuck, shit, fuck, fuck! Nightmare Before Christmas! Леле. Ето ме у трет дел од мои еднооки. Абе, Стај, откако почна да бродкастуваш ентертејнмент, ич не си ми 24/7 во остварување преодба. Оти лаеш кад доле пише паузе. Оти го контролирам времето. Fast forward? Rewind? Браво, бре, премиер! А сад врачај редителска палка кај Кратовски Фриц Ланг. Поде касене, поде гросе Тор, штандај лантене. Bei der Lantern wollen wir stehen. Wie einst Lili Marleen. Wie einst Lili Marleen. Бе, опозиционерска работа. Да се истоплат во секој сериал. За секое тенџерче капаче. Ма у свако трипче фура даунче. Ајде, шпица!